Загадувањето предизвикано од работата на индустриските загадувачи е во надлежноста на Државниот инспекторат за животна средина и на локалните овластени инспектори за животна средина. Сѐ со цел, значи, оваа контрола да биде организирана, овие инспекциски служби прават годишен план на инспекции, кој што годишен план на инспекции зависи од тоа колку одредена инсталација има потенцијал да загадува воздух, вода или почва. Покрај реализацијата на овој план, инспекциските служби имаат можност да организираат ненајавени посети, каде што при тие ненајавени посети можат да согледаат, да установат одредени аномалии. Од друга страна, самите индустриски загадувачи, односно повеќето од нив кои што се предмет на издавање на А или Б интегрирани дозволи, имаат обврска самите да си водат сметка за тоа колку загадуваат по пат на ангажирање на акредитирани лаборатории кои што вршат мерење на емисиите. И исто така тие еднаш годишно доставуваат до нас, значи до Министерството, извештаи за тоа дали во одредени случаи тие ги надминале граничните вредности за емисии кои што се пропишани со дозволата. Значи, одреден систем на контрола постои, но веќе неколку пати кажав и ќе повторам. Значи, овој систем на контрола може во многу нешта да биде поорганизиран и подобар.